Ајде, биле, на позиција останатото јас ќе го донес. Okay. Let's go. Билјана, добро вечер. Добро вечер. Како се чувствуваш ти? Прекрасно. Што те направи толку прекрасно да се чувствуваш? Прекрасната публика. Да? Да. Уште кога поголемиот дел од публиката би молчал додека се зборува, би било навистина прекрасно. Но, да продолжиме понатаму. Билјана, ти си сега на една мини академија, музичка академија, ова идолот така може да го наречем, и ти си сега некаде во третата година на таа музичка академија, убрзана, и во третата година фаќаат најголемите кризи скоро на секое студирање, што више здосадува од учењето, што фаќа замор од материјалот. Јас те молам,
да се собереш во својот центар, да ги видиш сите оние делови кои се разнесени од тебе, отидени малку подалеку од што треба, да ги собереш на центар, да се наместиш и да ја вратиш вербата во себе, во онаа Билјана Ѓошева во која што верува оваа прекрасна публика. И на крајот на краиштата имаш должност, ако толку многу луѓе веќе веруваат во тебе, и ти конечно да почнеш да веруваш во тебе, затоа што биле прекрасно изгледаш и можеш далеку да стигнеш во оваа професија. Толку од мене. Благодарам. Билјана, добро вечер. Добро вечер. Морам да ти признам дека ме разнежи овој твој настап. Јас немам високо мислење за Бритни Спирс, никако пејачка, никако човек. Ама штом таа самата за себе нема високо мислење, што па ја сега ќе се малтретирам со неа. Но оваа твоја изведба мене ме разнежи. Да расчистиме две работи. Првата работа е дека ти се викаш Билјана, а не Билјана. Така е. Препорака и до Ненат, и до Ивана, и до сите што те ословуваат, од и Билјана платно белеше, а не белеше платно Билјан. Точно. Втора работа. Треба да пееш од диафрагма, а не со диафрагма. Ти можеш да пееш од диафрагма и да имаш диафрагма. Она другата, ама ти си многу млада, па не ти треба таа диафрагма. Значи се пее од диафрагма. И трето, околу суетата. Билјанче, не можеш да се занимаваш со овој бизнис, ако не си барем малку суетна. А ти си малку суетна, ама во дозволена мерка. Вечерашиот избор на песната лично мене не ми се допадна. Мислам дека си можела, си имала да бираш тоа, но изгледа дека не сум управо, штом на публиката и се допадна, и мене ми се допадна. Епа, благодарам. Добра вечер. И за крај уште јас да кажам што мислам. Минатиот пат искритикував. Мислеа дека ако почнав засилено да зборувам за тоа колку ми се допаѓа твоето пеење и ти воопшто на сцена, многумина ми земаа за кусур, бидејќи го из... коментираа најверојатно како срце моје многу ми се нервира. Ајде малку тишина. Ајде малку тишина во публика, ве молам. Навистина е многу тешко да се дискутира концентрацијата ни се зема. А многу е битно што ќе им кажеме на нив. Ова е за нив повеќе, не за вас. Значи, испадна како едно мало, очигледно, намерно форсирање од моја страна. Ама не е така. Јас секогаш го кажувам оно што го мислам. Мислам дека од широкиот спектар на светски хитови, поп хитови, си можела да одбереш далеку по-моќна песна каде што ќе покажеш вештини гласовни. Ама ти ја избра оваа песна која што е една од ретките на Бритни Спирс, кога ќе ја чујам и која ме натерува до солзи, навистина ме разнежува. И мислам дека токму таа причина, тоа е полн погодок, Билјана, заради тоа што ти покажи една воздржана емоција, една сензибилност, сензитивност која што ретко може публиката да ја види од пејачите. Мојата замерка овој пат ќе се однесува на вокалот и да поработиш на вокалот и во долните лаги, тука ќе ти помогне многу Мики. Со него, бидејќи со него ја избрав ми самата песна. Одлично, одлично. Значи, второ, на почетокот што се случи, нешто со текстот или ти замина мислата на Што беше на самиот старт? Мислев на текстот повеќе, да? Да, тоа го приметив. Воопшто тоа никој па да не ти го зема вниманието, бидејќи ми се случува и ден денес да заборавам текст кој што самата го имам напишано. Да, посебно Бато го забораваш нонстоп. Ама, оваа вечер навистина покажа една зрелост и молим те работи на тоа емоцијата твоја да ја споделуваш со публиката. Исто како што предходно разговаравме со Дејан. Се најубаво. Благодарам.